цртежот на столната лампа. Ето тука ми е веке, не можам да трпам веке. Преко е, преко што е мое, дали преко стомачи мускул, што сакаш ти, што сакаш ти, да не, не е тоа што требаше да биде лек. Или пак мек, или пак стек, некој човек што от спот и по. Шума и моята статистика е хирург.